Досега имаше повеќе иницијативи за изградба на брана на Козјачка река. На оваа тема се добиваа, но и се губеа политички поени. Во еден период дури се изработи и проект, беа извршени дупчења за утврдување на пропустливоста на теренот околу телото на браната, но на крајот сѐ остана само на хартија. Денес повторно станува актуелна изградбата на оваа брана, но овој пат сѐ поизвесно е дека овој значаен објект ќе почне и да се гради. Благодарение на Владата на Република Македонија, браната на Козјачка река е влезена во акционен план за води, за правење на акумулации, за наводнување за земјоделските површини, така да во наредните 10-годишниот план што е, во општина Карбинци ќе се изгради браната и ќе биде една голема придобивка. Оваа брана е од круцијално значење за општина Карбинци, така да кога ќе биде изградена, таа ќе го обслужува нашето поле, ќе се развие земјоделството, ќе имаме побогати породни ниви. Со изградбата на акумулацијата на Козјачка река ќе се постигнат повеќе ефекти. Ќе се обезбедат доволни количества вода за наводнување на околу 300 хектари земјоделска површина, а пределите околу локалитетот Баргала ќе станат интересна туристичка дестинација за сите љубители на планинскиот туризам. Освен тоа, со скротувањето на водите на Козјачка река ќе се избегнат и поплавите, што не беа реткост во последните години.